Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodošli na makedonskata radio programa Oro Makedonsko, koje možete da slušate 24/7, ke odite na YouTube ili Facebook ke napišite Oro Makedonsko Chicago. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552 или на имејл brajchovski@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на Орото Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не! На македонската политичка сцена и во овие почетни пролетни дни има доста интересни настани. Заврши мандатот на досегашниот состав на парламентот, кој по 4 години од власта го оценуваат како успешен, а за опозицијата тоа биле 4 години фрлени во вода. Чести се прашањата, што сработија пратениците, а што може и требаше да сработат, па одговорите се различни и со пофалби и со критики. Во изминатото време биле закажани 149 пленарни седници, ама не завршиле 46. Биле донесени 548 закони. Бидејќи изборите за новиот состав на Собранието на Република Македонија се закажани за 8 мај, па идните пратеници кои ќе ги изгласа народот би требало да ја одржат првата седница на 28 мај. Власта и опозицијата предизборно се комплетираат и со пратениците на гласачките листи како и со старонови партии, со кои подпишуваат договори за соработка и настап на изборите. Коалицијата на ВМРО-ДПМН, наречена Твоја Македонија, е најбројна и досега има 24 партии и организации кои се приклучија, ветувајќи промени, подобар живот, силна Македонија, економски јака, политички угледна, како и намалена бирократија, битка против криминалот и корупцијата и така натаму. Во коалицијата предводена од СДСМ, наречена за Европска иднина, влезени се, подпишувајќи договори, 14 партии и движења. Тие велат оти ке се посветени на европскиот пат на Македонија, потоа на развиена демократска држава, владење на правото и други активности во наредниот период за нашава земја. Делегацијата од парламентарното собрание на Советот на Европа по неколкудневната посета на Републикава оцени оти времето пред избори е стабилно, па се очекува и изборите да бидат мирни и демократски. Амбасадорот на Европската Унија во нашава земја Дејвид Гир изјави дека не биле точни тврдењата оти Унијата не ја сака Македонија за членка. Напротив, тие ја сакали и ја потикнувале да оди напред што поврго кон Европа, рече амбасадорот Гир. Република Македонија од 2020 година е во НАТО. По повод 4 години членство, централната свеченост се одржа на платото пред Министерството за одбрана. Беа одбележани 75 годишнината од основањето на НАТО, како и денот на Генералштабот на Македонската армија. Италијанските воздухопловни сили во иднина ќе го чуваат македонското небо и ќе патролираат на него. Досега тоа го правеше Грција. Норвешка испрати 76 воени возила за Македонија. Оваа пријателска земја донираше 40 камиони и 36 лесни возила за опремување на лесен пешадиски батальон. Министерката за одбрана Славјанка Петровска порача дека Републикава ќе продолжи да му помага на украинскиот народ во борбата против рускиот агресор до конечна победа. Продолжуваме со вестите. Доста е задолжена Македонија. На крајот од 2023-та надворешниот борч бил зголемен за 300 милиони евра и изнесувал 4,5 милиарди евра. Во однос на 2022 година, надворешниот борч е поголем за близу 150 милиони евра. Околу 800 работници од поранешниот индустријски гигант Фениот Кавадарци чекаат да се вратат на работа, откако нов газа стана турскиот гигант Јилдирим. Работниците очекуваат да им се исплатат за останатите плати и дека конечно Фени Индустри ке застане на здрави нозе,
бидејќи во септември лани до тогашниот собственик ненајавено заминал. Во македонското здравство недостасуваат 8000 медицински сестри. Сега имало само 50% од потребите. Многу медицински кадар заминува во странство, па се бара овде дома да имаат подобри услови и повисоки плати. Доктори реагираа дека некои од назначените партиски директори на здравствени установи не одговараат на тие места, па и натаму се зборува дека на клиниката за токсикологија новата економска директорка не го знаела ниту македонскиот јазик, па и преведувале секретарките. Во Отешево, на брегот на Преспанското езеро, специализираната болница за хронични респираторни алергиски заболувања е целосно обновена со апаратура и опрема. Нуди современи услови за пациентите и медицинскиот кадар. Инаку болницата во Тешево постои 43 години и тоа било прво реновирање. Индиска компанија купила два хотели на брегот на Охридското езеро. Еден хотел во центарот на Охрид и вториот е хотелот Славија во населбата Свети Стефан. Додека од власта се истакнува оти се подобрува животот во Македонија, до тогаш е загајлувачки податокот дека републикава, според бројот на нејзини луѓе кои барале азил во странство, била во првите 5 држави во светот. Лани 6760 државјани македонски побарале азил во Германија, Италија и Франција. Во продолжение уште неколку информации. Конечно, основниот суд во Охрид пресуди и адвокатот Тони Менкиновски е ослободен од одговорност. Оти на водици лани го истакнал големото 40-метарско знаме со сонцето на Самуиловата тврдина во Охрид. Тогаш за малку бил избегнат инцидент кога полицијата барала знамето да се тргне, ама се спротиставил народот. Посудењето во Охрид, Менкиновски вели оти од сега барем слободно ке го вее македонското знаме со сонцето. Полицијата во времето од 2017-та до 2023-та година запленила дрога во вредност од 426 милиони евра и уништила 12 тони дрога. Исто така биле извршени 1640 претреси на домови и објекти, а притворени 5815 лица. Разбиени биле 19 криминални групи, пресечени 29 меѓународни транспорти на марихуана, на хероин, кокаин и хашиш. Од манастирот во Атарот на Кавадаречкото село Ваташа 18 годишник украл предмети, ама го фатила полицијата, па предметите биле вратени на духовниот храм. Артилериска граната од Првата светска војна била пронајдена на нива во селото Драгожани Битолско и безбедно подигната. По убиството со повеќе убоди од нож на докторот Ацо Трпковски на паркинг пред поликлиниката Железара во Скопје, уапсени се две лица и извршени повеќе претреси. Според досегашните информации, лекарската професија не била причина за ова грозоморно убиство. Во Кичево, во судар на два автомобили од градот, загинале три млади лица, а уште четворица тешко повредени завршиле на клиники. Радиопрограма во Ромакедонско продолжува со својата долгогодишна, исклучително важна и незаменлива улога и мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, македонското име, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Еве благодарение и на разбирањето, на добрата волја и помошта која ја пружаат Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и Infinity Track Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар. Според податоци на Евростат, македонките најмлади се мажеле во регионот и тоа во просек на 26,6 години. За младите невести од Македонија се вели и дека најмалку раѓале деца пред брак во вомрачна заедница и така натамо. Македонскиот ансамбал за народни ора и песни Танец веќе 75 години е еден од најдокажаните столбови во афирмирањето и зачувувањето на македонската традиција и култура во светот. Танец гостувал на најголемите сцени во Америка, Австралија, Европа, Азија и Африка. И е добитник на многу врвни меѓународни награди и признанија. Дали на дното од Охридското езеро се крие најстариот езерски град во Европа? Бујната вегетација на дното го забавува напредокот во истражувањето, за да се дојде до многуте тајни на тој некогашен потонат град,
По кого долго време трагаат археолозите од Македонија и од други држави, бидејќи така ќе се отвори прозорец во животот на нашите далечни предци, како на пример зошто се населиле тука, како ја користеле земјата и како го врвеле животот во потпорни куќи сместени над вода. Артефактите извадени од лабочините на Охридското езеро покажуваат дека потеклото на тој град било меѓу 6000 и 5800 година пред новата ера и во него имало до 500 луѓе. Значи, од недела по полноќ на 31 март почнува летното сметење на времето, така што во 2 сато часовниците ќе ги поместиме за 1 сат понапред и ќе биде 3. Еве тоа бе информациите за денес одовде од наша Македонија. За радиопрограмава Оромакедонско, која постои над половина век на северноамериканскиот континент. Драги браќа и сестри, драги слушатели и пријатели, ценети наши македонци, уважен колега уредниче Бошко Рајчовски Пелистерски, на сите вам Фиданка Танаскова ви посакува да имате добро здравје, да имате добра мисла, да сте убаво расположени, каде и да сте, со кого и да сте. Сестри, стари, млади.
и Вилбург Форд, кардилер. Може денес да ви излезат во пресрет како полесно и побрзо да купите нова или половна кола, Кија или Форд. Јавете се кај Симеон Талески на телефонскиот број 630-986-5000 за да добиете поволна цена и специјална понуда. Вашиот кредит ќе ви се одобри преку телефон. Само телефонирајте на телефонскиот број кај Симеон Талески на 630-986-5000. Вилбур Кија и Форд Кар Дилер се наоѓаат на 73350 Кингери Роуд, 2 мили северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Данас живот е брз и динамичан. Автомобили данас не се луксуз, али се потребни за овај брзи живот. Ако вам треба и добар и поволен ауто, и за ваш стари ауто да добиете најболју понуду, то све можете наћи код нас, Вилбур Кија. Ми се налазимо на 7301 South Kingery Highway у Вилбург и наш телефон је 630-896-5000. И питајте за мене Дени или Трајче. Once again, наш телефон је 630-986-5000. Добар дан! Ја сам Лели Марковић, власник Mac Travel Agency, а ви слушате македонски радио програм Оро Македонско. Колку блиско е телефонот, толку блиско е стариот крај, ако патувате со Mac International Travel Agency. Mac Travel може да ви направи резервација да патувате со Air Serbian директно од Чикаго или Нјујорк до Белград со поволна врска за Скопје, Охрид, Тирана и други градови на Балканот. Само телефонирате до Mac Travel на 773-780-1945. Доколку Лили Марковиќ е зафатена, оставите ваш телефон и ќе ве побара назад. Воедно Mac Travel може да ви направи резервација да патувате со Austrian Airlines, Swiss, Lufthansa, Turkish, Polish и други авионски компании. Само телефонирате на 773-780-1945. На еден дел од денешната програма спонзор е Ѓоргија Ѓорџа Танасовски, председател на Македонската алијанса Идниот Кинг Ѓорџ. Ако сакате да одите во бизнис, за вашиот труд да ви се исплати, купете камион, нов или половен. Многу нашинци се во овој бизнис и за кратко време ќе се збогатите и вие. Ние ви ги препорачуваме двете компании од каде можете да купите камион, нов или половен. Јавете се до двете компании. Truck Partners and Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефон 312-593-6703. Прашите за Алек или Димитар или навратите на адреса 96 Базел Стрит, Джолет, Илинойс. Запознајте се со Алек или Димитар. Одберете каков камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земете кредит. Телефон 312-593-6703. Запамтете го името на новоотворениот ресторан Шекерага. За вас и за вашите гости во секое време може да нарачате од ресторанот Шекерага староградска скара, кебапчиња, уштипци, плескавици, сендвичи, бурек и јагнешко печење. Ресторанот Шекерага се наоѓа на 2451 Southeast 4th Avenue, Fort Lauderdale, Florida. Барајте на телефонскиот број 305-240-2700. Thank you and have a great day. Вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. 7 дена, 24 часа. Ќе одите на Facebook или YouTube и ќе напишете Оро Македонско.
Секоја недела со нова програма. За сите информации телефонирајте кај уредникот Бошко Рајковски Пелистерски на телефон 810-335-5552 или на имејл brajkovski@gmail.com. Ние персоналот на Оро Македонско ви посакуваме пријатно расположение со Орото Македонско. Владиката Петар ке даде изјава за Северно-Македонска црква. Да слушниме. Јас сакам што поврго, ако има намера, а царја саде патријаши да ни даде томос. Што поврго, повелам уште утре. Без никакви условувања, тоа е едната работа и друго, поврска со тој томос, за името, ете, нека биде Охридска архиепископија Јустинијана I и дури да не ни се нам импутира дека, како што ни се импутира токму тој документ што го споменувате вие дека ние сме етнофилетисти, па заради тоа сме го носели името Македонска православна црква според нацијата, што не е точно, ние го носели според земјата која тогаш се викаше Република Македонија и нашата земја е Македонија. Дури и сега со таа додавка, несреќна, пак е Македонија. Но сега ни се забранува и тоа, и со тоа име... Како Македонска православна црква, така? И со тоа име, кое што е признаено во Обединетите нации, да се да го употребуваме, мислим на што тоа личи, извинете, тоа значи некој да ви даве диктат, да ви... Тортура е вршена, тортура врз нас, да ние не употребуваме име кое цел свет го употребува. И нашата дури со ова име Република Северна Македонија, со кое што сега котираме во Обединетите нации? Кажува, не смееме да го потребуваме во никакв контекст. Вашиот документ што вие го поседувате и во она, оној записник што требаше да ни го подметна, така да се изразам вулгарно, говори токму за тоа дека ние не смееме во никакви комуникации и дома, меѓу нас, и во јавноста, и во медиумите, и секаде, или со други зборови, ерга омнес за сите употреби, тоа се бара од нас. Но, еве, јас дали лично... очекувате некогаш Вселенската патриаршија да го промени ставот владика Петар? Бидејќи очигледно вака уште многу долго ќе потрае времето додека да добиеме томус со Вселенската патриаршија. Јас сакам само да кажам дека ако има искрена намера Вселенската патриаршија да ни даде томус, кажувам уште утре, јас лично мислам, не, ова не е незборува од име на синодот и од други архиереи, лично, нека биде и третото име вклучено, покрај Охридска архиепископија Јустинијана I, како што е титулата на нашиот архиепископ, да биде вклучено и името Северно-Македонска православна црква. Не Православна црква во Северна Македонија, зашто тогаш значи обезличување. Значи таа црква е православна во Северна Македонија и тоа значи ничија, безимена е. А ако се рече Северно-Македонска, тогаш православна црква, тогаш веќе Северно-Македонска православна црква, тогаш се знае дека името и е такво според земјата и автоматски се исклучува можноста да ни се да ни се импутира дека сме ние на некој начин етнофилетисти, бидејќи името сега ќе го носиме според земјата, а не според нацијата, како што всушност токму пет или шест цртви еринофонски го носат името, иако...
Ким е американец со македонско потекло, кој бил на водечки позиции во компанији како General Electronics, Motorola, Nortel, Boeing и советник на председателот на Соединетите Американски држави. I must be lucky, I'm not sure there's somebody from above, mentors, family, but I was born in Skopje many years ago in 1953 and I had a wonderful childhood. We did not have much material belongings like most other people, but if you have loving parents, demanding schools, if you think the system is fair, and if you think there's optimism for the future, as a youngster, you are motivated, if you will. Господин Майк Зафировски е американец со македонско потекло, кој бил на водечки позиции во компанији како General Electronics, Motorola, Nortel, Boeing и советник на председателот на Соединетите Американски држави. Ќе кажам, данас не не изложуваат на физички геноцид, меѓутоа духовен, културен, етнички, национален, тоа го живееме веќе неколку години. И уште на крајот излегува иронија, права иронија е да ние сега всушност и се секираме ако немаме нов документ со Северна, па нели бидејќи од тоа зависат некои работи. И не тераат дури и да доброволно се радуваме, леле добив пасош со Северна или лична карта. Јас тоа тешко ми е да го прифатам, иако реалитетот на состојбите е тој. Меѓутоа, јас се надевам дека ќе дојде ден во кој повторно некои ми забележуваат, велат повторно ли редови ќе чекаме, па ако треба да чекаме редови за Република Македонија, ќе чекаме тоа со задоволство и ќе гледаме државата да е средена. Е, па сега ние сме помалку палестинците на Балканот, што да ви кажам? Ако сакам да бидам брутална, ќе кажам, да, нас не не изложуваат на физички геноцид, меѓутоа духовен, културен, етнички, национален, тоа го живееме веќе неколку години. Патриотизмот. Откако ти стана популарен, заедно со некои твои другари, оставивте впечаток дека патриотизмот подразбира слушање македонска музика? Не. Освен што ти треба да прво да го почитуваш јазикот, идентитетот. Мораш да прво да знаеш да зборуваш литературно македонски. Мораш за истиот јазик да идеш да протестираш. Мора да си ја познаваш историјата. Мора да се грижиш за она што е Македонија денес. Загадена, попарена, расцепкана. Не можеш да пееш бисер балкански земја која се распаѓа. Ке ја пееме кога ќе успееме да ја освоиме. А на кој начин? Македонија цел живот била нечија играчка. Да се разбере, ние никош не сме биле Република Македонија. Ние бевме фармер Југослави, Републиков Македонија, се сме Норт Македонија, официјално. Ние сме нечија играчка. Тоа бевме за некој. И ние сме, не е битно, официјално ти кај постоиш? Ние сме на затоа што сме имале вето од Грција. Цел живот ние имаме некакво вето. Да се бориме против ветото, тоа е патриотизмот. Не со пушки, ние не сме кучиња, ние имаме разум. Ние може да дискутираме, да зборуваме, да немаме корист од тоа. Тоа е патриотизам. Кога работиш, кога правиш нешто за татковината без од тоа да имаш корист. Политичарите не се репер за тоа. Политичарите имаат корист. Што те нервира околу патриотизмот? Откако ти стана популарен, заедно со некои твои другари, оставивте впечаток дека патриотизмот подразбира слушање македонска музика. Се спаси од живата калво која со голема брзина пропаѓа СДСМ. На два месеци пред изборите по се изгледа пукна тиквата меѓу главните владени партнери последниве 7 години. Крешник Бектеши фрли ракавица, тој што ке загубил на изборите да се повлече од политиката за секогаш. Еве, ве повикувам да направиме договор, да направиме договор меѓу сите политички партии, тој што ќе изгуби, веќе да не се занимава со политика, ние ја исфрлуваме ракавицата, нека повела сите политички партии, вклучувајќи го и ВМРО, па и другите политички партии. Оваа понуда не е прифатлива за Димитар Ковачевски и да загубил на изборите, немало тој да биде виновниот, туку ќе биле сите партиски членови, порача лидерот на СДСМ, реши како пример да ја користи фудбалската игра, во која пак за лошите резултати секогаш на крај цената ја платја тренерот, што во овој случај би бил председател на партијата. Она што е чудно е што Ковачевски тоа не го знае или не сака да го знае во оваа ситуација. Сум во СДСМ од 1994 година. И од 1994 година до сега СДСМ победувал на изборите, СДСМ имал и помалку успешни резултати на изборите, и тоа се однесува на сите членови кои што тоа време се во СДСМ. Тоа е исто како да кажете дека ако, например,
фудбалски тим изгуби утакмица, тогаш сите тие фудбалери и тренери веќе никогаш да не се занимаваат со фудбал. За разлика од Ковачевски, СДСМ, ВМРО, ДПМН ја прифаќаат оваа понуда на Крешник Бектеши. Одлично ја прифаќаме, тоа значи дека Крешник му спрема Свилен Гајтан на Али Ахмет. Може би е кандидат за лидер во Дуи. Имајте предвид дека Дуи ги изгуби овие избори, дека нема да е дел од стената влада. Добро е да знаеме дека еве Крешник Бектеши има такви амбиции. Ако ништо друго, претседателството на Дуи ќе остане во Кичево, нели? Тој е попотек од Кичево. Инаку според истражувањата на јавното мислење, јасно е дека власта ја очекува тежок пораз на изборите. Анкетите покажуваат двојна предност на ВМРО-ДПМН е пред СДСМ, додека пак здружената албанска опозиција е речиси израмнета со Дуи. Следува двострука честитка на мојот зет од сестра Ристо Крапаш од Кентон, Охајо. Му го честитам 92-от роден ден 30 март, пожелувајќи му добра сретнина, како што рече, сакам да поживеам уште некоја година да дочекам стотка, ама да бидам на нозе како досега здрав. Исто така честит роден ден на внуката Джули Карапаша Елиевска, заедно со зетот Сашо, потоа на сестрата Драгица, внукот Здравко Сната Джулија, со керката Александра, пријатно расположение со оваа песна. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000. Пилиња по небо,
po nebo. Почитувани слушатели, во изминатите 30-40 години наш спонзор е Лил Сизар Пица Пица и фамилијата Илич. Денес ќе ви донесеме прилог за најбогатата македонка во светот, мисис Мерјан Илич. Да слушниме. А ние од Оро Македонско излезуваме да ја прати добро здравје нејзе и цела нејзина фамилија. Македонка родена од Детройт. Која е најпознатата личност од Македонија, која што е најбогата и тежи милиарди? И на Википедија пишува дека е со македонско потекло. Дали си имате сон во животот и желба дека сагате да отворите пицерија и дека таа добро ќе се разви и ќе ви стане начин на живот и за неа ќе направите некои добри пари и свој бизнес? Но дали некош представувате дека со пицеријата може да станете милиардери? Епа, во Америка се е возможно, па така и ова е интересна приказна. Оваа личност вреди, односно незината нетворд, е вкупно поголема од сите милионери во Македонија, како Илија Гечев, Мукаетов, Камчев, Јосифовски и многу други. Најпознатата нивна пица, или најпопуларната, е пеперони пица, која што беше 6,99 долари и беше премногу вкусна и уба. Малечка продавница, влегуваш, си ја нарачуваш пицата, чекаш неколку минути и си одиш. Нема место во оваа да седнеш, но станот е таков, pick up and go. Има околу 4500 франшизи или продавници низ цела Америка. Little Caesar е пространета и во 27 држави во светот, со над 6000 локации во целиот свет. А ова е сликата од првата продавница, која што се наоѓа во Детройт, Мичиган, и од една продавница експлодирала во франшиза. Незиното име е Марија Илич и е родена во Дерборн, Мичиган, и е американка која што има македонско потекло, и незините родители се од Македонија, кои што се преселиле во Америка во почетокот на 20-тиот век. Стапува во брак со познатиот Майк Илич, кој што исто така има родители кои што се од Македонија. Се запознале на blind date или слеп состанок, закажан од неговиот татко, па и од таму почнува приказната Little Caesar пицерија. Денеска таа е
285-та најбогата жена во светот и вреди 4 милиарди. Исто така е во Hall of Fame на жените во Мичиген и една многу успешна бизнес вумен. Но секоја успешна приказна не започна само од успех, туку од многу тешкоти, многу падови, за да потоа има успех. Во 1959 година, сите лайфсейвинг или се што имаат зачувано во животот од работата, која што работеле пред тоа, го вложуваат во една пицерија, Литл Цезар. Се наоѓала во Гарден Сити, тоа е предградие на Детройт, во државата Мичиген. Почетоците биле многу тешки, но оваа вкусна пица се пробила и денеска е трета најпозната пицерија во Америка. Оваа слика гледате и headquarters или главната дирекција на пицеријата Литл Цезар, каде што прозорците изгледаат на парчиња од пица. Кога пицеријата прераснува и се отвараат многу други пицерии под Литл Цезар пица и прераснува во огромна франшиза низ цела Америка, и прават на вистина големо богатство, тие не застануваат тука. Сакаат да вратат на општеството и да помогнат на градот Детройт да прерасне во една убава метропола. Во 1982 година го купуваат Детройт Ред Уинкс, хокеарскиот клуб, кој што за 8 милиони долари, кој што е продаден од фамилијата Норис, бидејќи имал многу слаби резултати пред фамилијата Илич да го купи, го нарекувале Dead Wings, бидејќи биле премногу слаби и последни во лигата. Но едноставно таа позитивна енергија на фамилијата Илич внесува нешто ново во Red Wings и го прави 4 пати шампион во нивното постоење. Шампионската титула во Америка е многу битна и хокеот се гледа многу и тоа значи премногу за луѓето кои што живеат таму и од еден Dead Wings го прават Red Wings Champion of United States of America. И не еден трофеј, но ту 2-3, туку 4 трофеја на хокеарскиот Red Wings Детройт. И не само сениорскиот тим, се зафатени сите младински категории и се прави една академија која што помага на децата да станат хокеарски шампиони за неколку години и да одат по добри и паметни патишта, а не лоши патишта како дрога, алкохол и коцкање. Огромните вложувања во клубот се малку, па тие сака да направат уште нешто за градот. Прават една огромна Литл Цезас арена, која што е почната да се гради во 2015, а изградена во 2017. Една огромна арена која што го прави градот да биде навистина убав и интересен за сите жители во него. Па може би некој дете што ги гледа своите идоли во неа, еден ден ќе стане нивен соиграч. Сонот на Майк, мажот на Марија Илич, е да биде бейсбол плеер. Тој веќе изиграл неколку сезони како бейсбол плеер, па зошто да нема и бейсбол клуб? По некое време ги купува Детройт Тајгерс и им помага да се развијат. Исто така и тие стануваат светски шампиони или амерички шампиони на бейсбол во Америка. Премногу големите вложувања во играчите, клубската управа и целиот тој процес како тим не е доволна, па фамилијата Илич вложува и го реновира стадионот на Детройт Тајгерс. Сите во градот знаат што направи фамилијата Илич и го почитуваат тоа. Овде ја гледате Комерика арената. И некој фан вика, пицата ја изгради оваа арена. И сите во градот се срекни, бидејќи каде стапнува фамилијата Илич, таму е и среќата, па така и оваа франшиза освојува титул. А сега и малку за другите бизнеси кои што фамилијата Илич ги поседува, или Илич Холдинг. Заедно со неколку партнери, фамилијата Илич го отвара Мотор Сити казино во Детройт. Со партнерите отвараат и ново казино во Манести, Мичиген, кој што исто така изгледа и на ресорт. Okay, check this out. This chocolate literally fragments. До 2021 го купуваат Ocean казиното, 50% од него во Атлантик Сити, Нью Джерси. Фирмата прераснува во холдинг кој што содржи многу фирми, помали фирмички во неа, кои што имаат распространетост за секакви бизниси во Америка. Илич Холдингс има 23.000 вработени кои што се распространети во сите сфери во Америка. Илич Холдингс одржи многу бизнеси кои што се во забавата, спортот и храната.
но реченицата која што ја користам, never forget where you come from, па и тие почнале од ништо, од нула, па се изградиле во мултимилиардери, па така никогаш не забораваат на општеството и имаат многу фондации, па преку тие фондации, клубови, донации, буквално се, за да помогнат на општеството во кое што живеат. Заедницата да ја направат подобра и тоа за младите деца да имаат подобро утре. Имаат донирано преку 250 милиони во добротворни организации, а имаат нахрането над 6 милиони луѓе, кои што немаат пари да купат храна, па тие им подаруваат нивни пици. Исто така, за време на пандемијата помогнале на многу луѓе во Детройт. Имаат направено кампања со камионите, кои што кружат низ Америка, застануваат во градовите и даваат бесплатна пица на тие што им е потребно. Има направено Детройт Ред Уинкс фондацијата, која што помага на младите да одат по правиот пат, потоа помош за ветераните кои што биле во војна и ја бранеле Америка. Имаат секакви поволности во Америка, исто е. Имаат направено уште еден хокеарски клуб, односно спонзорираат уште еден, како наречен Little Caesars Hockey Club. И едно исто така интересно е Wayne State University, е наречен и Mike Ilitch University, кој што има донирано околу 40 милиони долари за универзитетот да расте и да се развива, и младите да имаат начин како да станат успешни луѓе. Тука и програмата за Hockey Town Cares, или Хокеј и градот се грижи, и помагање на бездомниците. District Opportunity Center е, фамилијата Ilitch имаат изградено преку 2 милиарди во згради и центри во Детройт. Имаат и фондација Детройт Тајгерс, која што помага на младите да се развијат во добри бейсбол играчи понатаму во животот. Во 2004 година Ilitch Holding добива нов председател, а тоа е нивниот син Кристофер Ilitch Крис, кој што е нов шеф екзекутив офисер. Прераснува Ilitch Holding и сите нејзини под фирми во големи и уште поголеми во денешницата. Останува начело и дел од клубовите Detroit Tigers и Detroit Red Wings, исто така и на сите други фондации кои што помага. Ilitch Holding. Прв пат пробувам нивната пица, да видиме дали е вкусна. Не ми требаше многу долго да изедам оваа пица. Оп, останало последното парче. А мајките на своите синови велат: «Немој, синку, изеди го и последното парче, тоа е твојата среќа». Па, и ја да го кастам последното парче, за да имам среќа. Па може би и еден ден франшиза како Little Caesars Pizza. Една млада бувчанка од Торонто, гледајќи соне, се разбуди и ја испеа оваа песна. Да слушниме. Ела, керко, да ти кажам како сон сум сонувала, кога сум си била, керко, малечко девојче. Сиграме се смееме и во очи се конеме, за љубовта си мислиме во бувчанска чешма. Кога станах од постеља и си видов кај сум била, тешка мака ме налегна во клета тогина. Дали Боже, далке може да си идам јас во село, со другарки да се видам во белата црква. Јас сум Димитрија Кулиски Кулето. Моментално сме вечерва на фестивало, а снимаме за радиото Оро Македонско. Ве поздравувам. Оро Македонско. За родендени и мендени, за сите пригодни свечености, за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и, што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите, ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Little Caesar и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Little Caesar.
Во најтешки и најжалосни моменти обратете се до двете погребални куќи кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Стерлинг Хајтс. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел во Warren Funeral Home на 4 Road и Телеграф во Дирбон Хајтс. Телефонскиот број 313-278-5100. Грубиштата Guardian Angels се наоѓаат на Рочестер и 28 мајла. Драги слушатели, не им оставајте на вашите деца проблеми, купете си место за погреб, сега цените се намалени во Guardian Angels, кои се наоѓа на 28 мајла и Рочестер во Рочестер градот. 248-601-4188. Заби прекрасна насмерка. Обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Раен 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Раен 16-та милја. Нивниот телефон е 586-264-2000. За лекарскиот занаја се продолжува од колено на колено. Доктор Кристофер Хецес ќе ве пречека и со топла насмевка ќе ве праша како сте. А со овој него хуман гест, просто сите болки престануваат. Ако сакате да дознаете што се случува во вашата комуна или во Македонија, читајте го вестник од Македонија кој излегува секој први во месецот, да го добивате дома или бесплатно да го читате на интернет. Главен и одговорен уредник е Сонја Лозановска, телефон 905-625-9129. Вестникот ја доби наградата Македонија памти од председателот Иванов. Почитувани слушатели, вие сте на фреквенцијата на Македонското радио Оро Македонско. Секоја недела напладне со нова програма 24/7. Можете да не најдите и на Facebook како Оро Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики и коментари, јавете се кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Say, say, say.
misliš? Aj, kako me? Pa dobro me. Ale vikaj me. Dobro me, čekaj. Vole, vole, vikaj me. Slušaj me. Što se se, baka ti ja lapna kolata, što se se? Što go grejam? Što misliš ti? Ne kolata, kuferine. Kuferine. Znate, krpčina lišine, 600 marki. Ne. A be gašički, a be majički, a be peškući, a be. Što kola budeš? Bubata. A šta? Pa dobro me. Sve mene sa bubama. Farba na crve, to crni bandaž. Ne. I šo je? Pa dobro me. Ne objavi vo oglas da kažeš da ti je okradio, pa može bi će ti ja najdat i će može da si ja odkupiš. Znaš kako ti je? Daj, vrati. Da ti normalen si, ja oglasim. A kade be? Vo najčitani od bulgarski vesnik. A, kako? Днес му е майката. На кого бе? На македончето. Леле. И награда сум ветил. Награда ветил. Награда ветил. Што награда ветил? Напишав таму. А. Браќа Българи. Вие нели први не признавте? А, така. Ги молам, честните български криминалци. Да. От соседната ни братска држава Bulgarija, tije šo mi ukrada kolo, šo? Da mi je vrada. A maka? A nagrada? Žena, to neka zadrža. Kako me? Ti čekaj, imaš je nekakav rezultat? Imaš je rezultat. Šo? Kolata ja zadrža. A Ivanče to? Mi go vrati je njadu. Lele kole. A me ti rekao mi kje me vole. Dobro me. Vole, Прашам нешто, дали може? Еј, немој, брат, у депре сум, не прашувај ништо. Во депре? Да. Зошто? Абе, пред година дена се разведува моите. Мајка ми го сте татко ми дека многу пиеш. А, па добро, кој би сакал да живее со пијандура дома? Абе, да, и откако се разведува после неколку месеци, престанал да пие татко ми. И ја му викаме, добро, зошто престанал сега да пиеш? И ми вика, па сега немам причина да пијам, бе. Се разведов од мајка ти, живот си живеам се. Па добро, значи сега се е наредено, се е како што треба, така? Па не, сега мајка ми почна да пие лока како будала и само глупости прави. Ууу, вие, девојко, стварно имате многу тежок живот, многу проблеми во животот. Како вие името? Македонка. Ај чао. Хеј, среда бовде три жени, хеј, сите бреи. Почитувани слушатели на македонската радио програма Оро Македонско, Детројт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистарски. За најновите случувања од Република Македонија следете на во продолжение.
Актуелниот председател и кандидат на СДСМ и коалицијата на предстојните председателски избори Стево Пандаровски ќе биде прв на листата за председателските избори што се закажани на 24 април. Редоследот на кандидатите за председатели беше утврден на денешното ждребување, што се случи на седница на Државната изборна комисија во присуство на представници на подносителите на кандидатурите. Редоследот на листата ќе биде следниот. Под број 1 Стево Пендаровски, број 2 Гордана Селјановска Давкова, број 3 Стефчо Јакимовски, број 4 Бујар Османи, број 5 Билјана Ванковска Цветковска, број 6 Арвен Таравари и број 7 Максим Димитриевски. Како што изјави председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски, пост проведеното ждребување редоследот на кандидатите за председатели на листата ќе биде објавен во Службен весник. Председателот на техничката влада Талат Џафери денеска се сретна со јавниот обвинител на Република Северна Македонија Љупчо Куцевски. Средбата се реализираше на барење на премиерот Џафери согласно законската надлежност на владата за организирање фери демократски избори, соопшти владината преслужба. Џафери на состанокот ја истакна недвосмислената определба на владата за реализација на избори кои што ќе ја одразат реалната волја на граѓаните. При тоа посочи дека активностите на владата се одвиваат според законските надлежности, а лично тој и представниците на владата се водат од наратив за позитивна клима во предизборието. Од страна на јавниот обвинител Куцевски беше поздравена оваа иницијатива на премиерот Џафери, која е во насока на координирање на активностите за успешно спроведување на изборите со поддршка од сите институции кои се дел од овој процес. Куцевски изрази целосна поддршка за активностите за препознавање индиции и пресретнување на евентуални дела спротивни на заложбите за спроведување законски и фер изборни процеси. Заеднички е констатирано дека двојните избори во државава се од исклучителна важност во рамки на очекувањата за напредок на Република Северна Македонија во евроинтеграцијскиот процес. И во таа насока е потенцирана улогата на сите надлежни институции и потребата од ефикасно дејствување со цел спроведување фер и демократски изборни процеси. Нагласено беше очекувањето од двете страни дека сите учесници во изборите го согледуваат својот дел од одговорноста и ќе придонесат во поттикнувањето и одржувањето атмосфера на конструктивност, се вели во соопштението од владината преслужба. Вообичаено е да се слушнат гласови на сирени кои велат дека оваа земја не може да се приклучи на Европската Унија, затоа што Европската Унија не ја сака внатре, или дека не е способна да биде дел од Европската Унија. Ниту едното, ниту другото не е точно, изјави евроамбасадорот Девид Гир на одбележување на 4 годишнината од членството на Македонија во НАТО. Гирија повика Македонија да се придвижи кон Унијата, што е можно побрзо со исполнување на обврските од јули 2020. Навистина веруваме дека членството на Северна Македонија во Европската Унија ќе биде од корист за сите нас. И од овие причини ја поттикнуваме Северна Македонија да се придвижи што е можно побрзо кон Европската Унија. Сакаме оваа земја да биде дел од Европската Унија, врз основа на исполнувањето на обврските кои што ги презеде во јули 2022 година, по кои следуваше меѓувладината конференција и скрининг процесот, како и имплементацијата на реформите кои што беа утврдени во текот на процесот на скрининг, вклучително и тие кои што се наброени во новиот план за раст и реформи на Европската Унија. Во однос на Северноатлантската алијанса, евроамбасадорот Гир посочи дека таа останува темел за колективната одбрана на сојузниците и од суштинско значење за евроатлантската безбедност. Имаме принципијелен заеднички договор за настап на парламентарните избори и очекуваме понатаму врз основа на тој договор да функционираме како една влада, рече денеска председателот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски, коментирајќи го преминувањето на некои од досегашните владини коалицијски партнери во опозицијата. Околу мотивот и причината, може би тие ќе треба да ви дадат одговор. Јас би сакал тоа да е фактот што тие препознале во нашата програма добри работи и поради тоа одлучиле да ја прифатат. Имаше и такви кои што преговараа со нас, не успеавме да постигнеме договор
или ќе настапат самостојно, или ќе останат заедно со актуелните владеачки партии, дали се тоа СДСМ или ДУИ. Според Мицковски, коалицирањето на ДУИ со други политички партии ќе биде неуспешен политички маневар. По повод 4 години од членството на Македонија во НАТО, владата одржа свечена седница со која председава техничкиот премиер Талат Џафери. Џафери се усврна на патот до зачленувањето, истакна дека од 1993-та, кога во собранието е усвоена резолуцијата, поминавме многу премрежја, активно придонесувавме во мировни мисии заедно со армијата на другите земји во Алијансата. За денес да бидеме почитувана и вреднувана членка која има свое место на масата за одлучување и е фактор на стабилност на Западен Балкан. За политиката на одбрана и одвраќање, која не значи само нова опрема и буџет, туку и активно обучување на армиските припадници. Способностите на армијата цело време се третирани со приоритет, со што се исполнува целта на незиното постоење. Гледајќи ги актуелните кризи во светот и сите разгорени жаришта, се докажува исправноста на сите тешки одлуки кои не доведува до денешното членство во НАТО. Ние веќе 4 години не сме тема на масата како балканска земја на која треба да и се помогне. Туку сме еднакви со сите земји членки и заедно одлучуваме. Северна Македонија, од земја на која меѓународната заедница и помагаше да го задржи мирот, сега е земја која активно придонесува за регионалната безбедност. И не може да стане збор за нарушување на нашата безбедност од било чија страна, бидејќи во тој случај, зад себе имаме денес веќе сојуз од 32 држави. Треба да сме горди, што покажавме дека членството во НАТО не е само придобивка која користиме. Горди сме, што активно придонесуваме кон колективната безбедност преку учество во мисиите на НАТО, со бројните вежби кои се одржуваат тука, во Република Северна Македонија, на нашиот полигон Криволак, во кој во изминатите години се вложи многу, но и горди на секојдневниот развој и вложувања во нашата армија и во незината опременост. Република Македонија стана 30-та земја членка на Алијансата на 27 март 2020 година. 27 години откако собранието во 1993 година едногласно усвои резолуција во која се дефинирани надворешно политичките приоритети на земјата, членството во НАТО и во Европската унија. Амбасадорот на Европската унија во државава Дејвид Гир изјави дека нема да се намалат финансиските средства определени од Европската унија на Националната агенција за Еразмус Плюс, како и дека програмата од која придобивки имаат младите, ќе продолжи понатаму да се имплементира. Во одговор на новинарско прашање откако Европската канцеларија за борба против измам и ОЛАФ побара поврат на 2,2 милиони евра од Северна Македонија, злоупотребени преку програмата Еразмус Плюс. Гир денеска рече дека очекува државава да продолжи да ги испорачува препораките дадени од ОЛАФ. Евроамбасадорот вели дека, согласно стандардните процедури, не ги коментира одлуките донесени од ОЛАФ, бидејќи, како што рече, тоа е тело на Европската унија за истражување измами. Очекуваме од страна на Националната агенција за Еразмус Плюс, тука во Република Северна Македонија, да продолжи да ги испорачува и да ги исполнува сите препораки кои што се дадени од страна на ОЛАФ. Се разбира дека ние продолжуваме да имаме доверба во работата на самата агенција за Еразмус Плюс, што значи дека остануваме убедени дека количеството на финансиски средства кои што се определени за Еразмус Плюс нема да се намалува. Напротив, ние сме срекни да споделуваме со вас дека Еразмус Плюс ќе остане да се имплементира и од неа ќе имаат придобивки младите, учениците, студентите и универзитетите во вашата земја. Рече Гир на новинарско прашање по учеството на панел дискусијата «Разобличување на антиродовите дезинформации». Директорот на Националната агенција Марко Ѓорѓиевски вчера на пресконференција соопшти дека биле информирани дека постојат неправилности во врска со проектни досија на 22 корисници на грант од програмата Erasmus Plus, финансирани од Европската комисија. Ѓорѓиевски рече дека не може да соопшти повеќе детали, бидејќи предметот е кај основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција и е во предистражна постапка. Агенцијата, како што рече, е отворена за соработка и со сите нивни ресурси и документација им стои на располагање на обвинителството што го истражува предметот и на управата за финансиска полиција. Ви благодариме на вашето внимание.
Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде господинот Ѓорѓија Џорџ Атанасовски. Пет жални вести. На 76 годишна возраст почина младен трпески родом од Кичево. Неговото вечно живеалиште во Гердиан Енджес. Останаа да жалат сопругата Велика, керката Цветанка и синот Дејан со своите фамилии. На 87 годишна возраст почина Јосиф Настовски родом од село Ротинце. Останаа да жалат сопругата Крстана, синовите Зоран и керката Билјана со фамилијата. Во Виндзор почина Васил Бел Бараслиевски. Со сопругата Василка беше 74 години во брак. На 92 годишна возраст почина Марко Силјановски, неговото вечно живеалиште е во Гердиан Енджелс. Во последен момент добивме уште една жална вест. На 88 годишна возраст почина Иванка Трпевска, родом од село Беловиште. Незиното тело се наоѓа во Менджух Фунерал Хом на рајни 18 мајла. Посета во понеделник, 1 април, од 3 до 9 часот навечер, а во вторник ќе биде опелото во Македонската црква Света Богородица. Остана да жалат се новите Томче, Любче со своите фамилии. Незиното вечно живеалиште ќе биде во Гердиан Енджелс, каде ќе ја пречека сопругот Трпко Трипун, со кого 63 години беше во брак. Бог да ги прости и вечна им памет голе новопочинатите чеда. Thank you.
Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме, но не значи и крај. Слушајте не 247, а секоја недела со нова програма. За повеќе информации, јавете се кај нашиот уредник Пошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552. Бошко, ајде сите заедно да се фатиме на орото македонско. На тешкото колешке.